Вкупно 86 фирми се пријавиле да вработат 159 лица преку проектот за кредитирање на микро и мали претпријатија што го спроведува Министерството за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување. Кредитирањето ќе изнесува 3000 евра по вработено лице со максимален износ од 9000 евра за три работни места. Компанијата ќе има обврска да ги задржи вработените на работа најмалку 36 месеци или на нивно место да вработи друго невработено лице евидентирано во Агенцијата за вработување. Во спротивно ќе треба да го врати кредитот. Кредитирањето ќе биде поволно со 1% камата и грејс период од една година. Може да го користат фирми кои се регистрирани најмалку една година од денот на објавување на огласот и кои минимум три месеци имаат најмалку двајца вработени, а во последните шест месеци не го намалиле бројот на вработените. Финансиските средства ќе се одобруваат под исклучително поволни услови со посредство на деловните банки кои се вклучени во проектот Самовработување со кредитирање. Во рамки на ИПА проектот Поддршка за вработување на млади лица, долгорочно невработени и жени, досега своето знаење го надградиле 4460 лица. Од почетокот на септември треба да започнат и обуките кај познат работодавач со кои ќе бидат опфатени 287 невработени лица кои ќе ги обучуваат во